И како прво, јас сам Неда, како второ, нема второ. За денеска спреми едно кратко и мислам дека многу корисно видео, а тоа е за подочњаци. Мислам, ја немам толку лоши подочњаци, има некои луѓе што ги имат и мислам дека би било баш корисно. Тоа е како да ги скриете подочњаци со шминку. За тоа ќе се користим овој NYX Wonderstick. Ово е заправо стик за контуру, ама у погрешну боја е, повише ми влече на помаранџасто. И добар е за контуру, ама ја најде нову намену, која мислам дека е многу болја, а тоа е да ги скрију тие подочњаци што ги имам с njega. Значи, имамо едну страну помаранџасто е за контуру, влече на помаранџасто боја, има ги и други, оваа ми е погрешна нијанса. И од другу страну имамо кожа боја, скоро бел, коректор, што е добро затоа што само со овое едно можете да направите буквално све. Така да сега ќе го земам овој, погрешна страна. Сега ќе го земам овој помаранџасто и ќе го ставам испод очи. Добро, тоа е за испод очи помаранџасто и малку изгледа страшно, не знам на камера сега како ќе искочи. Изгледа малку смешно и страшно, ама многу е кремасто, многу лако се нанаса. Исто така сега ќе го земам овој бело и ќе ставам преко тој. И тоа што јас сега ќе направам е, ќе земам малку сенку или било какво овој за да го сетирам. И тоа е тој. Сега ќе се доближу да видам дали ќе можете да го видите разлику на камера. Ако не, ќе сликам и ќе ставам слику туја негде. Добро, и тоа би било тоа со овој видео. Надам се дека најдете корисно. Ако ви се свиеше, можете лайк, субскрайб. Ако не, боже мој, и тоа би било тоа. Чао!